По повеќе од 70 години конзервирани фреските во еден од символите на Штип, црквата Вознесение Христово, позната како Свети Спас. За прв пат, после можеби 70 години, забележат промени во фреско живописот кој е конзервиран целосно. Делови од црквата последен пат се конзервирани пред повеќе од 40 години, но трагите на времето ја покриле тогашната работа на конзерваторите. Дополнително утврдена е и потреба и од други интервенции на објектот. Заштитата на фасадата, односно фугирање на ѕидовите на црквата, уредување на дворната површина, проширување на делот од северната страна и поставување на ограда и на урбана опрема. Малата еднокоравна црквичка е изградена во 1369 година од страна на војводата Димитар и таа е еден од најпрепознатливите објекти за Штип и Штипско Ново Село. Инаку, во оваа црква постои фрагменти од фреско живопис од 14 век и фреско живопис од 1601 година, односно 17 век, која црква, значи, ја фреско живописувал фреско живописецот Јован. На конзервацијата на фреските работеа конзерватори од Штип, Куманово и Скопје, кои наместо до крајот на годината работата успеа да ја завршат до пред празникот Спасовден, кога во оваа црквичка се собираат илјадници верници.